Криминалот големи размери. Владата ќе потроши 2,8 милиони евра за картички за бесплатни патарини за српските граѓани, ама тие нема да завршат во вистински раце. Ова се само дел од критиките по социјалните мрежи. Безброј креативни решенија како може да се заштедат парите кои ќе ги потроши владата на тендер за картички, пишуваат граѓаните. Зошто едноставно не се крене рампата на српските регистарски таблички или пак не им се даде испечатен документ со кој слободно ќе поминуваат низ патарините? Од јавното претпријатие Државни патишта одговараа дека така ќе се правел непотребен застој на патарините, зошто тендерот за картички бил неопходен. Револтот на граѓаните не стивнува, оди и дотаму што јавноста овој потег на власта го толкува како субвенционирање на грчкиот туризам, но и дека поевтино дури би било чартер лет да им се плати на Србите да летуваат во Грција, на пример. Не само што ќе нема приход, туку и даваме уште толку беспотребна пари на граѓаните на тендераши. Дополнително картичките нема да завршат во вистински раце и голем дел од српските државјани пак ќе си платат патарини. Криминал. Дека нели, по регистрацијата не можеме да го познаеме. Во меѓувреме, во Забитов одвој рефундираат клексани. Ксарелто си го кешираме како попчиња со години наназад. Бесплатно здравство, мај ес. Пак ќе прават криминал. 3 милиони евра за 200.000 картички за патарини. Тоа доаѓа по 15 евра картичка за ослободување од патарини на српски државјани. Ова автомобиливе кога ќе врват не може да поминуваат без картички. Лопови. И опозицијската ВМРО-ДПМНЕ реагира дека станува збор за сомнителна сделка и милионски тендер. Од партијата прашуваат зошто оваа мерка не важи и не се воспостави за Охрид, туку само за Грција. Очигледно, за Зоран Заев и за најкриминалната влада во Европа, зборовите транспарентност, отчетност и одговорност немаат никакво значење. Тие се занимаваат само со бизнис сделки и милионски профити. Токму затоа, одговорите на овие прашања, македонската јавност мора да ги добие и слушне. Граѓаните мора да знаат каде, зошто и како се трошат нивните пари. За 200.000 картички ќе се потрошат 2,8 милиони евра, кои ќе важат од 15 јуни до 15 август, со кои српските граѓани ќе можат да поминуваат низ Македонија без надомест за патарина.